Ај, луѓе, не, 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 не. Ова е смешно. Не е смешно. Веќе не е смешно, ама не е смешно затоа што многу сте корумпирани, бе, браќа. Многу сте корумпирани и не е веќе смешно. Не, ама сепак се смееме. Зошто се смееме? Па зашто сме Балканци. Зашто сме Балканци? Затоа што нас во крвта ни е да се смееме на нешто што не е смешно. А се смееме, се кидеме од смеење. Ние сме така научени на тоа црното што е да му се насмееме, бе, да му се насмееме. Балканска работа. И сите сме, бе, некои такви мулјатори, бе, еј. Цел Балкан е полн со такви. Нема лек за тоа. Нема лек, сите сме корумпирани, сите нешто мулјаме, сите нешто правиме, крадуцкаме, подкрадуваме. Еј, пред некој ден, кај мене на паркинг, ми ги украле капачињата од дзиваните на колата. Значи, четири капачиња си ги одвртиле, ги украле. Викам, до каде дојде работа? До каде? До капачето на дзиваната дојде. Па да му се... И не е тоа проблемот. Не е тоа проблемот. Не е проблемот што дошле и ми ги украле капачињата од дзиваната. Не, бе, тоа е најмал проблем. Проблемот е во мене. Во мене е проблемот што јас гледам дека ми ги украле капачињата од дзиваната и си викам, еј, ми ги украле капачињата од дзиваната, па дај ја на некој друг ќе му ги украдам и ќе си ги ставам кај мене. Ја тоа го правам, разбираш? Тап, зимам капачиња од дзиваните на друг човек, тап си ги ставам кај мене. И сега на паркинг цело време си правиме натиго, дај ми го со дзиваните, со капачињата од дзиваните. Цело време, и цело време една кола останува без капачиња од дзивани. Тоа е балканска работа. Еј, знаете што? Еве спомнав коли. Имам еден пријател што се бави со увезување и препродавање на коли. И пред некој ден пешачиме јас и он и ми ги објаснува магиите на препродавањето на колите, ми кажува какви мучки прават, како ги носат колите навака, во каква состојба се, па како ги преправаат, па како ги продаваат, како доаѓаат до поголем профит. И пешачиме и он ми раскажува, ми раскажува, ми раскажува. Завршуваме со пешачење. Ја го вадам мојот телефон. На мојот телефон пишува дека сум поминал 10.000 чекори. Он го вади неговиот телефон, а неговиот телефон пишува 8000 чекори. Викам, и тука ли научивте да крадете километража, бе? И тука ли научивте, бе, да намалувате километражата на Android телефон, бе? Не ми се верува, бе. Балканска работа, бе, балканска работа, еј. Ја купуваат колата од Холандија со 600.000 помината, у Македонија има 148.000. Тоа, на Black Friday, ако ја начекаш вакво колата, има 100.000 поминато. Значи, Black Friday понуда од 560.000 на 102.000 километри поминато. Значи, нема лек, бе, нема лек, не. Ќе се оправиме ли некад, бе? Не е веќе смешно, не е веќе смешно. Ајде.